Со имплементацијата на Оперативниот план за вработување 2007-2015 на Владата на Република Македонија и Агенцијата за вработување на Република Македонија, од 2006 година до денес реализирани се околу 2400 вработувања на лица од териториите на општините Крива Паланка и Ранковце. Раководителот на Центарот за вработување во Крива Паланка, Грозде Ѓоргиевски, истакна дека ваквиот тренд е резултат на владините мерки и политики спроведени во изминатите години, со кои покрај младите лица до 29 години вработени се голем број активни баратели на работа од средно доба, а како што рече, реализирани се и многу обуки кои им помогнале на невработените лица да најдат работа. Истакна дека најмногу биле вработени лица кои ја искористиле мерката за обука кај познат работодавач. Обуки кај познат работодавач околу 700 лица, обука со субвенционирано вработување 31, обука за општи вештини 360, обука со субвенционирано вработување 25, за IT напредни вештини две, обука за дефицитарни посебни занимања пет, едукација за започнување на бизнис 25, општински корисни работи 35, поддршка за работа и професионална ориентација 270 и дополнителни вработувања четири. Моментално, значи, оперативниот план од 2007 до 2015 има опфатено негде околу 2400 вработувања. Во листата вработени со оперативниот план од Крива Паланка и Ранковце се и оние со мотивации, 132 лица, субвенционирани вработувања 106, понатаму кредитирање, поддршка на дополнителни вработувања, кредитирање правни субјекти, општински корисни работи и слично. Правни и физички лица. Во него е опфатена професионална ориентација и кариерно советување, 21 лице, кредитирање со самовработување од 2007 до 2015 77 лица, самовработување, грант, неповратни кредити 456 отворени бизнис планови, кредитирање на млади лица четири, мотивациони обуки 132, поддршка за дополнителни вработувања 46, кредитирање на правни субјекти 14, субвенционирани вработувања 106, практикантство осум, подготовка за вработување 25. Заклучно со 31 декември 2015 година во Република Македонија е регистрирана рекордно ниска стапка на невработеност од 24,6 од 100. Трендот на намалување на невработеноста започна во 2005 година, кога во земјава имаше рекордна невработеност од 38 од 100.